Во 1985 година, Мелина Меркюри, тогашна грчка министерка за култура, и незиниот француски колега Жак Ланг, дојдоа до идеја секоја година да се одредува, избира град на културата во Европа, со цел донесување и истакнување на богатството и разновидноста на европските култури и подигнувањето на свеста за нивната заедничка историја и вредности. Подготовката за Европска престолнина на културата може да биде можност за градот да стекне значителни културни, обштествени и економски придобивки и може да помогне во урбаната регенерација, менувањето на градскиот углед и подигнувањето на неговата видливост и профилот на меѓународната сцена. Во текот на германското председателство во 1999 година, програмата Европски град на културата била преименувана во Европска предстолнина на културата. Градот Скопје донесе одлука за кандидирање на градот за престижната титула Европска предстолнина на културата за 2028 година. Thank you.